Два автомобила излетале од патот во Штип и Свети Николе, три лица со тешки телесни повреди. На 2 јули годинава околу 9 часот и 45 минути во секторот за внатрешни работи Штип е пријавено дека на регионалниот пат Штип село Суфилари Штипско патничко возило Форд со штипски регистарски ознаки, управувано од ГТ, 27 годишен од Штип, излетало надвор од коловозот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот, констатирани во клиничка болница Штип. Извршен е увид од увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип. Имено во истиот ден, околу 12 часот и 20 минути на полноќ, во Одделението за внатрешни работи Свети Николе е пријавено дека на регионалниот пат Свети Николе Овче Поле, патничко возило Мерцедес со светиниколски регистарски ознаки, управувано од ДГ, 25 годишен од Свети Николе, излетало надвор од коловозот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобила неговата сопатничка ЕЕ, 24 годишна, а со телесни повреди се здобил возачот, констатирани во клиничка болница Штип. Извршен е увид од увидна екипа од Одделението за внатрешни работи Свети Николе.